Треба гледачи момент за паметење. За прв пат излегуваат две македонски екипи на фудбалскиот терен за да се борат за првиот пехар на фудбалскиот сојуз на нашата држава. Вардар и Пелистер, без друго нашите две најдобри екипи, во полуфиналните средби поуспешни од екипите на Победа Витаминка и Металург и вечерва пред 20.000 љубители на фудбалот и се борат да бидат победници на пехарот на фудбалскиот сојуз на Македонија. Коце Попев со своите помошници Ваќо Коцев и Бранко Манојловски, судиска тројка, како и посакуваме, изворедно да дели фудбалската правда, интересно, и Вардар и Пелистер го посакуваа Коце Попев да биде делител на фудбалската правда, тој инаку официално изјави дека вечерва и официално ќе се избогува со судиското свирче, инаку го недова и осуди последниот натрвар, веќе е делегиран за средбата Бакарска господа Металурска. На првото македонско финале во футбол. Само на еден дел од трибините се усе слободни места, гледате, овде е и нашиот председател, председател на Република Македонија, господин Киро Глигоров, кој ќе го врачи победничкиот пехар на капитенот на Вардар или Пелистер. Официално, така жребувањето реши, Вардар е домакин на ова фудбалска приредба. Гледате прекрасен амбиент, речи си, на јужната трибина и нема празно место. По подолго време, фудбалско Скопје, нашата република е домаки не една приредба на која веруваме во овој убав амбиент, фудбалерите на Вардар и Пелистер ќе ги покажат сите убавени на фудбалската игра, ќе не уверат дека, бидејќи двете екипи, веќе изборија виза за европската фудбалска сцена, Вардар во купот на европските шампиони, Пелистер во купот на победниците на куповите, веќе ќе не уверат дека ќе имаат шанси да играат повеќе од колку на еден натревар. Реков дека го се Попев и официално ќе се збогува и еве да го памети за секогаш овој чин, оваа фудбалска вечер. Подароци, 45 години има од 1976 година која заврши фудбалската кариера, играше во Победа, во Вардар, во Работнички, е меѓу најдобрите фудбалски суди во нашата држава. Судеше многу интернационални фудбалски средби, финале на Југословенскиот фудбалски клуб, Реал Мадрид, Самак, Советскиот сојуз, Угарија, Грција, Чехословачка, мечеви во квалификациите за Светското фудбалско првенство, потврда дека тоа се мечи на кои се појуваат најдобрите студии, потврда дека Гоце Попев прерано на некој начин се збогува со активното судење. Веруваме, ќе остане во судиската организација и помага на помладите, зашто на вистина судиите составен дел на фудбалска игра, одлив и многу зависи регуларноста на фудбалските натревари. На Република Македонија, господинот Љубица Иванов, председател на фудбалскиот сојуз на Македонија, ќе ги поздрави финалистите, фудбалерите на Вардар и Пелистер, любителите на фудбалот. Драги посетители, љубеници на фудбалот, ви пожелувам и посакувам пријатна вечер, да навивате за своите љубеници. Денеска е голем празник на македонскиот фудбал, голем ден, ден кој ќе биде запишан со златни букви во аналето на македонскиот фудбал. На играчите, тренерите, на судиите, посакувам во границите на спортот да се борат и да му покажеме на светот дека имаме мајстори на фудбалот. Нека почне големото финале, нека победи фудбалот. Од се срце, сите тоа на градскиот стадион во Скопје го посакуваат, верувам да ги гледачи и вие кре малите екрени. Химната на нашата држава.
оркестърът на армията на Република Македония интонираше химната на нашата суверенна независима Кръчева. А ега сега и може да изгледате на почеток от нови директен пренос. Да ви ги съобщиме съставите на двете екипи. За Вартър, тренерът Джово Хаджиевски се определи за овие 11-тина. На голът е Антонио Филевски, на 26 години. Доброй 2 Зоран Йовановски, 20 години. Доброй 3 Мирко Спасовски, 31 година. Доброй 4 Гайор Садики, 26 години. Доброй 5 Владко Костов, 27 години. Исто толкова и капитенът Любчо Марковски. Доброй 7 Любчо Неумовски, 27 години. Сашко Тодоровски, доброй 8. Доброй 9 Жанко Савов, доносеше и нашата сезона дресът на Пелиска. Саша Сирич, доброй 10. Доброй 11 Сашко Милошевски. Сирич Милошевски има по 25 години, а него тренерът Петър Кафуто Штаб. Чето са Генски, Калечо на Македонската футболска репрезентация от 12 до 16, очекувайки да влезат, добре 12 Мирен Дзекин, 113 Виктор Ефтимов, 14 Тони Ангелов, брой 15 Марио Вуйович и добре 16 най-младият на Сосовата Лада Мариан Герасимов. Герасимов има 19 години. Тренерът на екипата на Пелистер Зоран Милевски имаше няколко проблеми поради повредата на Николаевски и Дековски, но това вече да исто как изгледува мощно силен тип. Играят на добрите, не подготвените. На голът ще биде Петър Милошевски, има 19 години. Доброй 2 Кире Грозданов, 22 години. Доброй 3 Асе Василевски, 27 години. Не са повече и вредовете на Вардар. Исто като и Драган Канацаровски, невъзрастни от това финале. 32 години, доброй 5 Димчен Димов, на 27 години. Доброй 6 Златко Светановски, 21 година. Доброй 8 Тони Бруно Пресилски, 20 години. Доброй 7, доброй 8 Тони Мицевски, 23 години. Манчо Мицевски, доброй 9 на ефика се вредовете на Пелистер, 21 година. Раде Кранфиловски, доброй 10, 24 години. Доброй 11, младиот Горан Ставревски, 19 години. На клупата тренерот изкусил Зоран Смилевски. Доброй 12, младиот Мики Йоновски, има 19 години. Доброй 13, Славчо Марковски, 26 години. Брой 14 Димитър Капинковски, исто така млад футболер, 17 години, Кире Стериовски, 19 години, со брой 15, и Гоце Христов, со брой 16, играше во малото финале, средбата во овој момент започна. Доле, драги гледачи, крај аутринијата е колегата Зоран Йордановски, па да ги слушнеме и првите посакување или мислења на тренерите на двете екипи. Најпрви мислам гостинот, екипата на Пелистер, тренер Зоран Смилевски. Дали се слушаме? Да, се слушаме. Еве, на клупата на Пелистер сме први секунди од надпреварот. Смилевски, со какво расположение влеговте, кои беа последни зборови што им ги рековте на играчите пред почетокот? И кажав дека има, мораме прво мирно да играме први 50 минути да очекуваме Варда да крене во напад, што е нормално. Да играме мирно до нога, да не паничариме и да покажеме на Варда да не дојдеме да се браниме само, него да го даме гол. Благодарам, а еве веднаш се префрламе на клупата на Вардар. Да ги чуеме зборовите и на Дьоко Хаджиевски. Во првите моменти кажете ни, накусо атмосферата во екипата и со кои последни спорови ги пуштите на терен вашите играчи? Па, да не должам многу, мислам дека единствена желба е да го зедеме пехарот, дека ќе изгинеме на терен. Воредна футболска борба. А на почетокот, други гледачи, само да ве подсетам,
се тоа залишува на оние финални надпревари што многу пати сте ги гледале на малите екрани. Доколку биде нерешено, два пати по 15 минути продолжување, ако и тогаш нема победник, на градскиот стадион ќе гледаме пенали, значи вечерва, ќе го дознаеме првиот победник за пекарот на Фудбалскиот сојуз на Македонија. Ги препознавате сигурно, пресовите на двете екипи играат со своите стандарни црвено-црни и зелено-бели. Милошевски. Слободен удар. И разбирливо при вакви прекини, која топката треба да се нафрли од левата или десната страна, и Зоран Јовановски, Марковски и Костов пред противничкиот гол. Добра интервенција на Драган Канатларовски. Пасовски. Неумовски. Садики. Тодоровски. Садики. Цветановски. Полираше Раде Карафиловски. Тодоровски. И за голот на Петар Милошевски допатуваа младите навивачи од Битола. Нас противната страна, само кај Филевски се симпатизерите на Вардар, за сега изворедно се вклупуваат во овој незаборавен амбиент. Василевски. Карантиновски. Неумовски. Слободен удар. Колера се Цветановски. Зол картон. Покажува уште на самиот почеток во петата минута. Кој се поправ дека ќе суди на збогувањето онака како што советуваат од Меѓународната фудбалска организација. За вакви стартови секогаш се уверите во последно време, многу дефинални на превари, судиите покажуваат од карта. Тодоровски. Спасишки. Милошевски. Цветановски. Кирич. Савов. Нема никој по левата страна. Спасишки. Тодоровски. Почеток очекуван се разбира. Против тој предолку слушавте го најави Зоран Смилевски. Само во оваа прва фаза од надпреварот Пелистер да го затува својот гол. Василевски. Пресовски. Слободен удар. Марковски. Чирич. Неговата игра, неговите квалитети добро ја познаваат балерите на Пелистер. Заедно со Сашо Милошевски не стапуваше во редовите на битлуски Пелистер. Тони Мичевски. Кире Грозданов. Пресовски. Добро нафрлена топка и прв удар на голот на Филевски. Шутира се Ванчо Мичевски. Ванчо Мичевски. Расположен. Денеска. Ето ја ще дека заедно со своите играчи. Да се
ова субота вечер да паметат любителите на футбол во нашето Брзила, а посебно симпатизерите на тениска. Толиране Калепларовски. Сигра 8-та минута. Мирен почеток. Господин Шрова барем достигавањето на шанси. Варда Фелистер 0, Астрема 0. Костов. Садики. Толираше Раде Карасиловски. Преку 120 екипи трегледачи се учествува во првиот натпревар за купот на Фудбалскиот сојуз на Македонија. Сигурно веќе во следната година многу повеќе екипи ќе се вклучат за пекарот на Фудбалскиот сојуз на Македонија, а екипите на Варвар и Пелистер, во нашите најдобри фудбалски колективи, директно се вклучува во полуфиналните мечови. Слободен удар, Лирани Карамфиловски. Василевски. Засека се дојава печето, барем што се десува до играта на Пелистер. Сите добро ги се уште паметат советите на Зоран Смилевски. Нема простор за игра, стрикно се маркираат, попиваат футболерите. Слободен удар. Толираше Тони Лисевски. Спасевски. Костов. Димов. Тони Лисевски. Милошевски. Садики. Костов. Садики. Марковски. Василевски. Канатларовски. Брза е неговата топка. Прв път на половината на Вардвер. И веднош шанса беше това за Ванка Митовски. Тодоровски. Спасевски. Чирич. Јовановски. Петереше Саша Милошевски. Без поглади за Петър Милошевски. Костов. Милошевски. Много пати биле заедно на тренинг. Грозданов и Милошевски. Чирич. Се е вечерва во знакот на првиот, на првото, еве го првиот корнер за Варда. Тодоровски. Неумовски. Имао се. Помощници на Гоце Попев се ланчо
Коцев, кој сигнализира се сега офсайд, и Бранко Манојовски, дергат на ова стрелба, Бајче Магарски. Добрите познавачи на фудбалот, паметно се како видоше меѓународни фудбалски судија од пример. Слободен удар за Грозданов. 12-та минута од првото полувреме, 0-0. Играат Вардар и Пелистер. Филевски. Неумовски. Спасовски. Чирич. Побра се Димов. Грозданов. Марковски. Костов. Спасовски. Костов. Не беше внимателен. Гавир Садикли. Садикли. Савов, толиран от Цветановски. Тодоровски. Спасовски. Келетларовски. Мицевски. Ванчо до Тони Мицевски. Тисто презиме не се брати. Топка за Вардар. Цветановски, Неуморски, Тодоровски, Савов, Канатларовски, Тони Мицевски, Грозданов. 15-та минута од првото полувреме. Вардар, Пелистер, 0-0. Голема борбеност, голема желба. Во редовите на двете екипи, за сега без работа и Филевски и Милошевски. Пресовски. Милошевски. Спасовски. Јовановски. 15 минути. Незадоволство на сите љубители на фудбалот, траеше помирувањето на кумитите и на чкембарите. Се почува срамежливо по нешто да ладат од својот репертуар. Јовановски. Тодоровски. Пресовски, Канатларовски. Колиране од Спасовски. Спасовски, Канатларовски, не искусни, не рутинирани фудбалери во двете екипи. Спасовски, известно време беше и повреден. Чоко Хаджиевски, во последен момент за овој финален натревар, направи неколку измени во составот на својата екипа. Повредените се појавија оние што не играа на последните средби сега на овој финален меч. Карамфиловски. Грозданов. Тони Мицевски. Марковски.
опасности. И лошадь. Саво Фитимов. Само доктор Филовский. Гроздан. Костов. Марковски. Забележува се, разбира, инициатива, очекувана на Вардар. Меѓутоа, изворедно, сигурно игра од нормениот трети на Пелистер. Еве и пола 18-та минута, останува на првична констатација. Без воспитување претовот на Илошевски и Филевски. Замлича, with the equalizing goal. Jovanovski. Toni. Jovanovski. Spasovski. Милошевски, по десната страна само Аце Василевски. Поцев пресудува аут за Вардар. Садик. Неумовски. Ауце Вардар, Неумовски, Милошевски, Ванчо Митевски, Карамфиловски, Грозданов, Тодоровски, Чирич. Добра интервенција на повлечениот Оран Ставровски. Милошевски. Тони Митевски. Слободен лидер за Пелистер. Поглед на трибината, каде што се Вардаровите млади симпатизери, на спротивната таму за голот на Милошевски навивачите на Пелистер, веруваме дека Тони Митевски ќе остане во игра. Филевски. Тодоровски. Неумовски. Карамфиловски. Канатларовски. Гроздамар. Толи Митевски. Во право беше судијата Готе Попе, што неа прекине играта. Милошевски. Чирич. Толи Митевски. Олирен е Ванчо Митевски, Карамфиловски. Спасовски. Милошевски.
Сашо до Петър. Филосовски ще доведе с копини. Игора Ставревски, брой 11, най-млади во екипата на Фелистер. Марковски. Филошевски. Проздаров. Спасовски. Филевски. Спасовски. Василевски. Неумовски. Красиновски. Костов и Иван Шубицевски. Стъпихи. Костов. Спасовски. Чирич. Голираше Горан Ставровски. Jovanov. Kirić, Milošovski. Kanatlarovski. Brozdanov. Jovanovski. Карантиловски. Димов. Василевски. Толираше Садикти. Остана Асе Василевски на третата патрика. Опомена от судията, който е потен за Гайри Садики и разбира, че има прекин, тога сега ще дозволи судията. Помина вече 25 минути с оглед на наявите на актерите нова финала. За сега, после големата борба на жълбата, ни остануваат должни и едните и другите за оние други убавени и характеристики на футбола. Уди това, ова е нещо еднаш години си игра на кариерата, нещо толкова ке се памети, разбираме, што и едните и другите за сега се внимателни, защото вечерва и според пропозициите ке мора да има победник на едно, на втор или на трет начин. По регулярно време, во продължуванието или по изгледуванието на пеналите. А сега беше невнимателен Ванчо Мичевски. Лошарот да стигне поправ до стопката. Висока подигна ногата и тереше това нагър. Се разбира. И да си денес къде и гледачи се разбира. Това погледаме в момент още едно. Сите спортски работници от Битова овде, сите некогашни футболери от Битова овде во Скопје, па футболерите ветерани на работници на Пелисте Стрет-Лазнево покажаа дека изворедно некогаш играле футбол. Победи екипата на работнички со 3:2 во 20-те тренери на сите три гола. Сега се разбира заедно. И тогашните генерации футболери на работнички Пелисте го следа това Бидана. Васил Ринко, Васил Кръпенски, директорът на Вардар, Фановски и
првиот човек во Скопје штаб Джоко Кавчевски за сега директно загрижен. Зоран Смилевски со Јордан Спасевски со тие помошник, со другите членови на стручниот штаб, веројатно задоволен од она за сега се случила на градскиот стадион во Скопје. Седик. Черич. Крајно го секуваш, или Ставревски или Карантиловски. Спасевски. Милошевски. Василевски. Марковски. Јовановски. Шанса за Јовановски. Вардар е пред својата прва шанса, прво возбудување по левата страна, Зоран Јовановски. Во последен момент дали да шутира или да упати центар шут, да погледнеме уште еднаш како се тоа во ова 28 минута го следеше, го гледаше Петар Милошевски. Спасевски. Милошевски. Слободен удар. Спасевски. Чирин. Спасевски. Дали Милошевски ќе спаси корнер? Не. Корнер за Вардар. И вториот ќе го изведе Тодоровски. Костов. Карамфиловски. Тодоровски. Спасевски. Марковски. Подруга мислише Цветановски. Неумовски. Василевски. Милошевски. Неумовски. Внимателен е. Димче Димов секојаш изворен на лакви ситуација. Чирич. Ванчо Бицовски. Садики. Слободен ми го. Четиринаесет минути до крајот на првото полувреме. Вардар Пелистер, 0:0, се добива печето, како Вардар не го засилува темпото. Се игра сега повеќе на половината на Пелистер. Слободен ми го. Далеко е тоа околу 30 метри од главот на Милошевски. Левом,
Чирич или Тодоровски. Четири съставки Тодоровски. Петър Билашевски, спотира се Саско Билашевски. И сега офсайд. Заостана, некако размислувайки за пропустената шанса, Саша Билашевски се найде в офсайд. Петър Билашевски, некако традиционално овде на градския стадион. По кой знае, по кой пат не уверува дека се работи за талентиран голман. Ето още еднаш от овој агол. И гледате неговата, и гледате неговата. Не можеме да чуеме, едитоа сигурно Гоце Попов и Дајанка Натларовски кои имаат место во нашата футболска историја. Зашто га верувам дека се задоволни от текот на финалниот натпревар. Тогарки биде повторно изведен, значи првата шанса на средата ја имаше домакинот на овој финален натрел, екипата на Варда, преку Сашко Билашевски во 35-та минута. Чирич. Внимателно е следен од Ставровски. Копка за Вардар. Сашко Тодоровски. Петър Билашевски. Топката ќе усърли, само некъде се центъра сигурно Димче Димов. Карамфиловски. Даде Медрегиновичи, 8 минути до крајот на првото полувреме. Варда Пелистер 0, Спрема 0. Прв финален надпревар за фудбалскиот клуб на Македонија. За пехарот на фудбалскиот клуб на Македонија. Ставо. Полира се Горан Ставревски. Таму е колегата Зоран Јордановски, долека е аут линијата. Не знам дали ќе имаме можност сега да се вклучиме.
Веројатно се слушаме, колега Јордановски, каква беше интервенцијата на судијата Гоце Попев? Судијата Гоце Попев енергично бара овде од клупата на Пелистер да не се реагира, да не се допрлува на неговите одлуки и побара од делегатот на треварот Зајче Маджовски, доколку продолжат овака да бидат отстранети. Но мора да се каже дека реагирањето беше на одлуката, но во секој случај во рамките на коректното, без вулгарности, сепак судијата очигледно е решен да спроведува еден стриктен, доследен критериум во санкционирање на прекршоци на теренот и во одржување ред и на клупите за резервни фудбалери и за стручни штабови. Благодарам. Значи едно подситување да биде онака како што треба, а еве сега да го последиме и првиот корнер за екипата на Пелистер. Ке го изведе Грозданов. Некој од фудбалерите на Пелистер, тоа е Дајанко Лафларовски, направи прекршок. Се е јасен седнос, вака и Золт Картер, опомена за Раде Красиловски. Костов. Садики. Неумовски. Калатларовски. Многу пати овде симпатизерите на Вардар му аплодирале на изворедните игри во дресот на Вардар. Изравнување и во корнерите. По два корнери за Вардар и Пелистер. Раде Карамфиловски. Може да биде опасно, но и тоа е фолаут. Тоа е сигурно, сигурно искусти од Антонио Филевски. Мораше на вака значи да реагира. Спасовски. Филошевски. Не е внимателно Садики. Јовановски. Милошевски. Грозданов. Костов. Пасевски. Аут за Вардар. Се ближи крајот на првиот дел. Уште 5 минути. Вардар Пелистер 0:0. Ќе биде овој натрвар, се разбира, крајно неизвестен. Чирич. Саво. Садики. Удово напрлијава шансат на главата на Саско Чирич, но и сепак со многата, особено со левата, многу по-мајсторски знае да зафати топката и да испрати во противничката мрежа. Овој пат, да се немаше потреба а Петар Милошевски да интервенира. Од друг како прегледачи да погледаме како Вардар не успеа да ја реализира својата втора шанса. Милошевски и Чирич има шанси да ја доведат Вардар. Милошевски. Марковски.
Сава. Садикти. Пресилно за Тавара. Гроздано за Милошевски. Коли Митевски. Гроздано. Дованчо Митевски. Гроздано. Капитанът на Варсър. Тук е Марковски. Това е сезона един от добрите футболери в нашата първа лига. Коли Митевски. Спасовски. Спирит. Мораше много по-рано да игра. Спасовски, що препълнението на топката по десната страна. Ванчо Митевски. Коли Митевски. Любчо Марковски. Кирит. Марковски. Тодоровски. Василевски. Пресовски до Василевски. Хорошо, Ванко Митевски. Костов. Марковски. Костов. Тъй като симпатизирате на Вардар на Сирис, може си и трябваше да игра с това. Да, да бъде. Ова се случва в последната минута от първата по време. Край на първите 45 минути. Верувам, драги гледачи, дека сега колегата Зорен Йордановски ще успее да пронеде нещо свой съотговорник. Да чуеме кратка оценка на краят от... Петимов е бърз, здрав и мислам дека ще донеси доста свежина в играта. Благодарен. Какво ще поведете? Еве и първата акция. Милошевски. Шанса за Вардар останува 0-0. Гледате, прегледате сигурно и сега нашата екипа, реализаторски, техничка, ще ни покаже как изгледа делот на стоените за голот на Петър Милошевски. Симпатизерите на Вардар сакат ония най-младите да не посетат какво това изгледа на ония големи надпревари с играт Сирум Европа в рамките на финалните надпревари на Купот на Европските шампиони, на Купот на победниците, на Куповите, на Купот на УЕФА. Иако на некои начин беше договорено, тие това да го направят за време на полувремето, изгледа има некои мини транзистор, портабъл, па гледаат дека камерите на нашата телевизия не беа включени овде на градски осъдец за време на полувремето, па сака ова да го направат во директен пренос, на некој начин да ме поздрава да гледат и вас. Верувам дека тоа е она договореното, она дозволеното, она што на некој начин го зголемува амбиентот на вакви среди, како и сите очекуваме да бидат на вистина празници за футболот. Гледам сега судијата
договор со делегатот, верувам со одговорните за безбедноста на оваа средба, мал прекид на почетокот за второто полувреме и во овој момент добро е кога ќе тргне топката таму од голот на Милосевски, се ќе биде во најдобар ред. Но да чуеме, еве го повторно колегата Јордановски сега во разговор со делегатот. Маджовски, простете, имате ли ветување дека наскоро се ќе биде со атмосферата на западната трибина и дека на преварот може да продолжи во нормален ред? Видете, ова ми се чини беше договорено пред почетокот на преварот дека комитите може во почетокот да ги спрелат своите бакли, што и го сторе. Ја мислам дека понатака се ќе биде во ред. Благодарам. Се разбира. Сега наред се и оние што се зад голот на Филевски и симпатизерите на Телистер, кемпарите неслучено поминаат пат од Битола до Скопје и тие сакат да испратат поздрав до љубителите на фудбалот. Може би нивниот поздрав разбирливо е нешто и посиромашен, не се во толков голем број како на спротивната страна, па еве и по овој мал прекид, верувам дека средбата ќе продолжи, може да се очекува, има резерви се разбира, за поздравување на постигнат гол или поосвојувањето на Пекаров. А сега, вниманието се разбира да го задржиме на оно што ќе се случува и се случува на теренот на Гасно Скопје. Веќе трета, четврта минута од вториот дел. Вардар Пелистер 0:0. Ванко Мичевски. Карамфиловски. Мичевски. Карамфиловски. Василевски. Аут за Вардар. Претовски. Некој беше во офсайд, рекламираше Коцев. Милосевски. Слободен удар. Сега далечина, директно некако најблиску за добрите шутери до голот на Петар Милосевски. Колирање Шанко Савов. Од ова страна најчесто слободни удари ги изведува Сашо Ćirić. Два на еден, навреме ја прекина ова акција, судијата Гоце Попев. Бавно сето тоа го изведува од далените на Вардар, да видиме на поправниот испит како тоа ќе го изгледа. Тодоровски, само во живија жит. Ćirić. Марковски. Јовановски. Добар центарски. Интервенција на сигурниот Гроздано. Марковски. Ефтимов. Полека, Джоко Каджиевски ќе се врати на свој стандарден состав. Забележува и Тони Ангелов се подкосува да влезе во игра со Загрева. Се разбира, прерано е за оваа измена, но тоа во игра во завршницата сигурно ќе биде составот од последните натревари на Вардар во државното првенство. Слободен удар. Сигурно Джоко Каджиевски посакува измените да извреши како корекција на играта, а не да речеме за или по некоја повреда. Седма минута, но верувам дека
часовникот на судијата Гоце Попов смируваше во Спрекин, Вардар и Пелистер за сега играат без постигнат гол. Да, љубопитки сме се разбира што сега повторно место сигнализираше судијата Гоце Попов. Дали можеме да дознаеме? Повторно колегата Зоран Јордановски. Делегат на Фудбалскиот сојуз на Македонија, Трајче Нагоскиот Кривец. Ете, не знам дали дојде до вас објаснувањето. Сега во овој момент... Значи, еве, накус што се случи тоа дека судијата Попе забележал од западната трибина и некакви предмети полетуваат на теренот, па побара од органите задолжени за ред на надпреварот, да не се дозволи средбата евентуално сега да прерасне во нешто несакано во ова, во овие моменти може би нешто понапната атмосфера. Благодарам, играат Вардар и Пелистер. Играат во првото финале на фудбалскиот клуб на Македонија. Бисакал, зарад да сите посакуваме, онија што на некој начин веќе настојува почесно да ги спомнуваме нивните имиња, кумитите и скембарите, тоа понатаму да не се случува. Верувам дека изворениот организатор, сите овде повикани за ова приредба, ќе направат се да не дојде до нешто од она што и кумитите и скембарите многу пати ни задавале грижа. Значи, некаде 7-8 минута од второто полувреме, Вардар Пелистер, 0-0, видовме прва измена, најва на втора, веројатно, со крајот на преварот има нови содржини во фудбалската игра, а да посетам да гледачи и на пропозициите, уседнаш, доколку биде нерешено, лапати по 15 минути, и на крајот и да се нема победи, финалите ќе решат кој ќе биде првиот носител на фудбалскиот клуб на нашата држава. Милошевски. Корнер за Вардар. Прво второто полувреме. Ќе го изведе Тодоровски. Добра интервенција на Милошевски. Многу фудбалери на Вардар пред неговиот гол, само на 5 метри. Неумовски. Савов. Костов. Марковски. Канатларовски. Марковски. Тодоровски. Милошевски. Терафиловски. По десната страна, сепак топката не стигнува до Грозданов, Милошевски, Кирич, полираше Ставрански. Тодоровски. Садикови. Наумовски. Садикови. Добра интервенција на Милошевски. Сега Сашко Милошевски. Не стигна топката до Ефтина. Во против напад е Пелистер. Тони Мичевски.
Костов. Марковски. Цветановски. Слободен удар. Толиран е Савов. Ефтимов. Савов. Садикни. Василевски. Карасиловски. Осадени от Ванчо Мичевски. Толи Мичевски. Тодоровски. Милосевски. Само кое што е најчисто, само кое што е најпогрешно. Карамфиловски. Толира се Садикни. 13-та минута, односно судијата кој се потес најдобро знае уште колку ќе се игра или кој е сега во тек минута од второто полувреме. Вардар Пелисте 0-0. Пресилски. Василевски. Не стигна топката до еден од 20-та Мичевски. Пресилски. Неговото име, легло во историјата на македонскиот фудбал, беше стрелец на првиот гол во нашата државна правенство. Пелистер Руда. Јованов. Сигурно забелешки има Трајче Маджовски на однесувањето и на срочен штаб на Вардар. И ако ми дозволите само да се управам, навистина има проблеми Трајче Маджовски, тренирите за преварот очигледно ќе го престојат до крајот на средбата и како мала анекдота, по помената на Зоран Силевски, Зоран Силевски ми се извини, на Маджовски вели уште и вечерва сум добар, знам и да влетам на терен. Навистина до сега уште се во границите на коректното. И дозволеното, без друго. 15-та минута. Вардар Пелистер 0-0. Ајде како прикован сега за клупата, за седалото е Зоран Силевски. Ефтимов. Слободен удар. По средината 25 метри од голот на Петар Милосевски. Слободен удар за Вардар. Може би во овој прекин колега Јордановски не е лошо да го слушаме, блиску се гледам до тренерот Зоран Силевски. Еве да го чуеме Силевски во овој моменти на што се следуваат главно вашиот приговори. Па нема многу приговори на играта на нашите фудбалери, само мора да ја држа топката. Превише продаваме на Вардар. Вардар е загубен, слушате публика и почне да звизне, значи ние треба да ја преземаме играта сега. Вардар е во криза. Зато не смеја да ја губиме топката тако лесно. Топка е благо, 22 играча една топка. Коректно е се разбира ова сетота, не ми го пренесеме сега на тренерот на Вардар Джоко Каджиевски. Може би после 10-ти минути него да го запрасаме, не сега. Да видиме што... Ето да видиме сега да го чуеме и Каджиевски мерој, меѓутоа само поизведениот слободен удар и на клупата на Вардар се очекува се нетрпение. Да, слободниот удар ќе го изведе Сашко Чиричини, Сашко Тодоровски. Да видиме. Чирич. И шанса беше тоа за Жанко Савов, меѓутоа не очекува се ваков дар.
Некој е во офсайд. Може. Еве на Косов Хаджиевски, на што се седуваат вашите приговори и забелешки на играта на вашите фудбалери претходно го слушнавме и Смилевски. Па ништо, очекувам овој притисок што го држиме во второ полувреме да вроди со плот. Благодарам, ете видовте на кој начин двата тренера доживуваат ситуацијата на теренот. Да, колку добро слушна, две различни мислења. Веројатно и двајцата од своја гол се во право. Јовановски. Кирич. Етимов. Четврти корнер за Вардар. И брза, како и тоа сега, да го изведе Саша Тодоровски. Брзаат и Костов, и Барковски преколот на Петар Милошевски. 18-та минута од второто полувреме. 0-0. Сигурен е Милошевски прими лака на предни топки. Пресуски. Ванчо Митевски. Грозданов. Товар потек на Садики. Ефтимов. Милошевски. Сирит. Судијата почитува предност. Сирит. Шансо за Милошевски не доаѓа топката до Милошевски. Мислам дека Гоце Попев е во право. Нема се овде прекрасок за најстрога казна. Сирит. Слободен удар. Ги изведува Милошевски. Неумовски. Савов. Неумовски. Милошевски. Марковски па Јовановски. Блокираме со овој удар. Осадениот Ванчо Митевски. Ефтимов. Сирис. Ефтимов. Садики. Јовановски. Тодоровски. Кирик. Ефтимов. Садики. Неумовски. Немани корнер. Еден од фудбалерите на Вардар, тоа е Сашо Сирич. Остана во текот на оваа акција да лежи на половината на Пелистер. Веројатно не се работи за некоја посериозна повреда. Верувам, ќе остане во игра. 21-22 минута. Вардар Пелистер. 0-0. Моменти се разбира кога сега и едните и другите размислуваат. Многу од овие фудбалери за прв пат играат ваки значени надпревари. Финален надпревар, сите го посекуваат убавиот пехар, дело на академскиот скулптор Насео Бешаровски. И сите ке насилуваат докре се разбира
да останат во игра. Некои во себе таква е собата тоа. Многу пати се случувало и ке соприе некој гол за да остане во игра за нашата грешка за тоа екипа. Јовановски. Полираше Пресовски. Новоски. Сега по десната страна се почесо го гледаме Савов. Аут за Пелистер, забележувам дека тренерот на Пелистер Зоран Смилевски дури четворица фудбалери, значи само не и резервниот голман Ники Јоновски едноставно ги повика да прескараат само на местото за должено за загревање, па наравно и во Пелистер се следи измена во текот на натреварот. Средина на второто полувреме, може би, ете, ако и натаму мируваат мрежите на Петар Милотовски и Антонио Филевски, има додатни напори, продолжување од два пати по 15 минути. Силите треба добро да се разполагаат. Субики. Милотовски. Домовски, Тодоровски. Толира се Драган Канатларовски. Видовско и Сави Дрегледачи. Жол Касон за капитенот на Пелистер. Петимов. Тук далече не сомовеше да ги изведе голманот Милосовски. Тодоровски. Слободен удар со Вардар. Маркус. Ванцо Митовски и Лукто Маркуски. Калатуар. Тоа ќе биде со Сол Карсон за Зоран Јовановски. 4-2 за Вардар. Одност на корнери. Пелистер два золки, Лазар еден жолт картон. Многу возбудување, добра атмосфера. Расположени се навивачите на двете екипи. За жал за овој прекрасен текар, но и малиот ќе остане се разбира на секојшто во итридите на победникот. За овој пехар за сега нема предлаз, нема гол. На градски стадион во Скопје, Вардар и Пелистер играат 26-27 минута од второто полувреме. 0-0. Дали кај Вардар се најавува и нова измена? Ке чуеме. Еве, Джоко Хаджиевски му ги дава последните совети на Тони Ангело, место кого влегува Ангело во игра. Не, уште малку се почека, со оглед на тоа дека имавме изнудена измена заради повредата на Мирко Спасевски, а требаше Ангело да влезе во игра. Можно е да има овој споредно решение да и евентуално
продолжение мораме да чекаме да не рискираме, да не останеме без играч. Во секој случај, Ангелов, потполно подготвени, верувам со голема жеба очекува да добие шанса да влезе во игра. Па, мислам дека ќе исполни очекување, да. Ако игра си од почеток. Добро е што така младите размислуваат. Тони Ангелов има 20 години и нестрпливо го очекува влегувањето на теренот, а Кој е тоа дека сега мора да размислуваат тренерите и на оние два пати по 15 минути. Значи тоа дека следуваат сега 17-18 минути до крајот на средбата, внимателна игра на двете екипи. Сигурно картите не ги има и нема да ги откријат ни Хаджиевски, ни Смилевски. Се сега зависи може би од инспирацијата на еден фудбалер, од една добра акција или може би, а тоа не е најдобро фудбал од некоја грешка на некој од барберите фудбалери на едната или на другата екипа. Кирик. Етимов. Милошевски. Грозданов. Пресовски. Руско Марковски. Милошевски. Солиран е Чирик. Неговата верна сенка. Се едно од каде доаѓа светлост од рефлекторите. Секоја се во сенке е Чирик крај Горан Ставренски. Петимов. Тодоровски. Чирик. Успеа и покрај Ставренски и Димов, но не пресежен удар на голот на Милошевски. Е добриот стрелец на Вардар и во нашето државно првенство. Знаете, Вардар е шампион, државен првак. Вардар ќе игра во купот на европските шампиони, перешен во купот на победниците на куповите. Сирич, нашот најдобар футболски стрелец, вечерва без шанса да постигне гол. Имаше во првото полувреме тоа на Милошевски, но изворедно е добро чуван од поранешните негови клубски другари. Милошевски. Јовановски. Костов. Неумовски. Канатларовски. Розданов, Канатларовски. Пресовски. Тони Митерски, шанса за Пелисар. Не беше доволно енергичен Тони Митерски, како да едноставно не очекуваше дека може да се најде на 17-18 метри сам пред голот на Антонио Филевски. Марковски. Јовановски. Димов. Тони Митерски. Веројатно не повеќе од 15 минути до крајот. Вардар Пелистер, 0-0, веројам не повеќе, затоа да гледачи четете се на онија прекини од почетокот на второто полувреме. Милошевски. Аут за Вардар. Тодоровски.
Милошевски. Сега слободен удар. За Тодоровски. Ефтимов. Костов. Jovanovski do Markovski. Neumovski. Sirić. Todorovski. Eftimov. Sirić. Todorovski. Obrazo reagira se Krasilovski. Jovanovski. Markovski. Eftimov. Milošević. Sirić. Timov. Tolira se sega Vanče Mišević. Ko se popese v opravo. Stavo. Putanovski. Lanče Mičevski. Presovski. Toni Mičevski. Vasilevski. Много сега среща имаше екипата на Вардар и Колмана Филенски. До кога си от футболер на Вардар, който е предовите на Пелистер, но Вардар па си забина, гледа се не успя да изпрати топката в мрежата на Филенски. Кой не ги подигне ръцете, кога да се предаде, останува 0 спрема 0. Дали е това най-ова, дека ги биде интересно в финиша. Това е шанса сега за Вардар, Сирич. Petra Bilošević. Presunski. Grozdanov. Vanče Mičevski. Svaki bi dao. Gledate, na vremenu se digne su znamence na Vanče Kočev. Izvoredno se rabotuva sudijata Goće Popev sa Vanče Kočev i Branko Manojlovski. On je Angelov. Виктор Ефтимов со број 13. Гледам и начин со број 14 од Ангелов. Вероятно, како си речи Токо Кодиевски, мора сега да калкулира и со времето. Он ја може би додатни 30 минути. Канатварски. Колаус. На страната, къде ще се навиват си на тениса. Се врати на своя Пелистер. Игра се на Варда, Червена звезда, Испания. Но богато футболско изкуство, добре дойдено е за младите футболери на Пелистер. Драган Канатларовски, вероятно, и по завършуванието на своята футболска кариера ќе остане во клуба. Милошевски. Манчо Мичевски.
Преза сега Грозденов от десната страна. Йовановски. Тодоровски. Ефтимов. Ставлен. Грозденов. Се придодава во нападот тика на Тларовски. Пресилски. Терефи е забавен напад футбалерите на Пелистер. Тика на Тларовски. Се враќа сега футбалерите на Вардар на својата половина. Остана тамо на половината на Пелистер само Сини. Ефтимов. Саво. Ти биде тоа слава до Нигар. Толира се Терафиловски. Тодоровски. Милосевски. Мирно, ритмирано, грозено, среде го вуалу. 8 минути до краја. Варда Пелистер, 0 спрема 0. Милосевски. Уважен е сега рекламацијата на фудбалерите на Пелистер. Аут. За Грозданов. Рекол компютерски точно играат футбалерите на Пелистер во отбраната. Во второто полувреме, за разлика на оние шанси на 4-4-8 во првото полувреме, Петър Милосовски немаше работа да изкаже своята върна форма. Сетете се само на една негова изворена интервенция, кога Милосовски не се шанса да постигне гол. Топка за Филевски. Садики. Неумовски. Кирик. Йовановски. Еме са се засамо. А, висинските голгетери не чекаат. Ефтимов. Само. Ефтимов. Иласевски. Костов. Василевски. По средината е Ванто Митевски. Костов. 5 минути до крајот. Вардар Пелистер 0 спрема 0. Има одлука или ќе сигра продолжување. А во футболот, се до последниот сирос на судијата, се е можна. Тоа не го потврди и финалниот напрев од англиска футболски клуб е Лего Сарлов. Лего спрема 0. Занко Сарлов. Вардар Пелистер 1 спрема 0. Футболерот до допред неколку месеци го носеше дресот на Пелистер, сега искористува својата прва, својата единствена шанса до сега. Силно ја зафати топката и ја смести во мрежата на Петар Милосовски. Еве го овој момент по кој се развива орија многу знамења на Вардар, кој скокна сите на стадионот. Тие што трати тука за Вардаровата боја, со голот на Савов, Вардар води со 1 спрема 0 и да чуеме каква е реакцијата на клубата на Вардар. Не знам дали камерите во меѓувреме го реагираат, го регистрираат тој излив на радост на клубата на Вардар, меѓутоа Трпески Рингов крај мене, дали ова момент го решава на превара? Трпески. Се надеваме дека нашите момци ќе издржат овие 5 минути. Рингов. Готов на потакмица, еден гол решава се.
разбирливост, дека на клупата на Вардар огромна радост, меѓутоа да видиме како се доживува овој момент на клупата на Пелистер, лица како скаменети, се водеше голема борба и се чини дека во финишот на натреварот се губи средбата, токму во тие моменти и веројатно поради овој момент и Смилевски ја најавува замената. Дали ова момент што го решава на треварот, дали можете да се надевате на пресвърт? А нема, и сте 5 минути има, ќе направиме сето сега. Засилиме сега напад со два навални играчи. Покушаме се што можеме сега. Задња шанса е, 3-4 минути има. Благодарам. Спортски се разбира да се надева и екипата која го губи сега на треварот со 0-1. Јасно моментот само спомнав дека се игра се до последниот свирец на судијата. Финалето на Англискиот фудбалски клуб, тоа е најдобро ниво, потврди Арсенал од 20-та минута го совлада Сезенски, а сега и 20-та тренери се на потек, дозволени измени. Гледам дека во екипата на Пелистер, значајно е да видиме кои ќе влезат. Број 15, Кире Сейровски. Број 13, Славко Марковски. Млади фудбалери. Славко Марковски е поискусен. Рече, чувме Зоран Смилевски, дека ќе го засили нападот. Да видиме, останува и понатаму да чека својата шанса Тони Ангелов. Значи, тоа се ќе скидни врати измена. Ебе го сега Марковски. Славко Марковски со број 13 во екипата на Пелистер, за да се добие во време. Измена очекувана, влегува и Тони Ангелов. Тони Ангелов ќе биде најмладиот, заедно со Зоран Јовановски во редовите на Вардар. На кое место? Серио, на местото од Раде Карамбиловски со број 10. Се уште чекаме. Дали е тоа Неумовски или Јовановски, ќе видиме. Во секој случај очекувана измена, финиш на средбата. Гол во 85-та минута, Вардар Пелистер 1-0. Се разбира се уште, ќе причекаме. Има многу да се игра, веројатно повеќе од 45 минути на местото на Јурчо Наумовски ќе влезе Тони Ангелов. И еве сега продолжување на средбата. Ефтимо. Гостаро. За честија аутите, но поблизу до корен знаменцето. Играта, топката се пренесува, се преселува на екипата, на половината на екипата на Вардар. Погледате Зоран Милевски. Тешко се тие моменти, кога се губи еден натревар, толку значен во финишот на стрепата. Топка за Вардар. И во овој момент крај на средбата, во овој момент крај на средбата, само 2 минути си играше повеќе. Вардар е првиот победник на фудбалскиот клуб на Македонија. Вардар Пелистер, со многу возбудување во една квалитетна, типична првенствена борба, победа на подобрата екипа со голот на Савов во 85-та минута. Вардар победи со 1-0, не може во оваа месаница да забележам каде е колегата Зоран Јордановски, но верувам, ќе можеме да слушнеме коментар, изјава од лице место, инаку започнува овде завршницата на овој празник на фудбалот. Поздрав до нашиот прв победник на фудбалскиот клуб, колега Јордановски, ако се слушаме, повели.
Се наоѓаме почитувани гледачи крај стрелецот на голо што береше на треварот Жанко Савов. Ве честитам на освојувањето на купот. Тренесетени дивачи се чувствува во овој момент. Па јас сум пресреќен што го постигнав овој решавачки гол. Мислам дека овој е мој најважен гол во кариерата. И исто така им честитам на фудбалерите на Белистер за својата одлична игра. Ту ни изненадија се една добра игра, игра растеретено. Но сепак ето го сеаме да освоиме ова дупла труна. Благодарам да го чуеме Кире Грозанов. Разбирливо е разочарувањето на крајот, но сепак беше тоа навистина голема борба. Да. Важно што помина на преварот фер и коректно. А тоа кој победи се виде и денес. Ви благодарам многу. Да се обидеме да дојдеме и до другите вардарови фудбалери кои го прославуваат големиот успех долу на теренот. Саше Чирич имаше денеска тешка борба со младиот Ставревски, не дојде до полн израз, меѓутоа неговата екипа го освои купот. Што ви кажам? Средбата нешто беше навистина многу тежок период, се везе доста мотивиран, изненади се една навистина борбена игра. Меѓутоа ете, Масе Сечани беше на конета, повеќе ја сакаме победата од нив, мислам дека сосема заслужено го освоивме овој куп. Благодарам. Да ги чуеме изборовите на Зоран Јовановски. Па мислим ова денеска што се доживеа, ова е нешто најбоље во живот. Што да кажам, играме борбено, но заслужиме заслужено победиме. Ова е најголемиот трофеј, мислим, откај, мислим, Македонија се остава. Антонио Филевски, на голема борба сепак немавте многу работа на голот. Па нема многу работа, нашите играчи покажа дека се вистински професионалци. Тоа се прави фудбалери со одлични квалитети и мислам дека Пелицер не ни беше дорасен противник. Фала многу на честитките. Благодарам. Да го чуеме капитенот на Пелицер Драги Канатларовски. Дали и во овој момент кога емоциите се уште се силни, ќе треба многу време и да пройде сепак. Една ваша, обидете се смирена оцена за она што се случуваше за оваа голема борба. Па мислам дека што со овај амбиент и играчите не се уплашија, мислам зборувам за играчите на Пелицер. Игравме добро, коректен надпревар, мислам дека на голот предходеше на фаул ситуација која судијата го се попреда превиде и после таа акција па на гол. И честитам на фудбалерите на Вардар на овај триумф и успех на Европа. Благодарам, но вратите на Европа се отворени за вашата екипа. Да, да, исто така вратите на Европа се отворени за нашата екипа. Ќе одиме ние во Европа, па тоа е тука. Благодарам. Сашо Милошевски. Мислам тврда и фет, коректна утакмица од двете страни. Имаме повеќе шанси и надмочност цело време и заслужено мислам победиме. Благодарам и вам, Ванчо Мицески. Како го доживеавте вие на преварот? Имаше ли Пелицер свои шанси вие да славите? Па видете, мислам дека веќе многу квалитетен надпревар. Мислам дека рамноправно играта веќе на ниво, двете екипи се лагаат добро, имавме ние свои шанси, но сепак ете со овој гол во последните минути го загубивме преварот. Навистина ми е тешко, но фудбалот животот иде дајде. Благодарам, ете, почитувани гледачи, играчите се упатуваат кон свечената ложа за да го доживееме и оној најсвечен момент предавањето на пехарот, па Костовски, повелете. Да, да биде се она како што е предвидено, благодарам да не ми обвинуват дека го задржуваме церемонијалот на предавањето на пехарот, еве сега и фудбалерите на Вардар за прв пат во својата кариера ќе се најдат во ситуација што за секогаш ќе паметат. Еве го овој момент што влегува во историјата на фудбалот во нашата држава. Пехарот од рацете на нашиот председател, господин Кирил Григоров, во рацете на Лјупчо Марковски. Внимателно гледам. Треба многу сила да се изрази ова после овие 90 наистина големи минути на фудбалска борба да се подигнат овие 10,5 килограми за незаборав. Тоа е голема радост, тоа е она што за секогаш останува во сеќавање. Честитки и од председателот на фудбалскиот сојуз на Македонија, господинот Љубислав Иванов, воопшто фудбалскиот сојуз на Македонија, сите овде присутни вечерва и љубителите на фудбалот
даваат и дадоа целосен придонес да испишеме ова најнова страница на нашиот фудбал. Првата фудбалска топка инаку ете отскок на нашите простори во Битола. Неслучено весело и фудбалерите на Пелистер покажаа, докажаа дека во нивниот град, од Пелистер, започна да се игра најубавата споредна работа во светот. Филевски, Јовановски, Спасенски, Ефимов, Садиски, Костов, Марковски, Неумовски, Тодоровски, Самовски, Милошевски, Тони Ангелов, Ефимов, Ефимов, Ирезените, Секи, Вујović, Герасимовски, со Джоко Хаджиевски, со Ванчо Трбешки, Васе Ликов, сигурува се моменти за незаборави за председателот на Штрицкиот на председател извршниот одбор Филип Кутиновски. Вартар е првиот победник на фудбалскиот клуб на Македонија. Златни медали, а Сребрениците се разбира за Милошевски, Грозданов, Василевски, Канатларовски, Димов, Сметановски, Пресовски, Мицевски, Тони, Иванчо, Карафиловски, Ставревски, за Зоран Свилевски, нивниот учител, очекуваме да го чуеме и капитенот на победничката екипа. Капитенот и по многу оцинки секако вечерва и во оваа сезона меѓу најдобрите во нашата трета фудбалерот Лјупко Марковски. Остануваат сите на своите места, сите се разбира да останат во да им остане во сетавање овој незаборавен момент. Вечерва на трибините на градскиот стадион, покрај председателот на нашата држава, председателот на нашата влада. Фудбалерите на екипата на Варна Црвенковски, овде се и членовите на дипломатскиот збор, многу пријатели на фудбалот. Вечерва, конечно, спортски објект, се е нешто посетуване, се е нешто се придонесе за да се може изразни на спортот, на физичката култура во нашата држава. Ете беше во сека на Сеќинанието. Се очи се кртени овде, на овој историски ден на 23. мај 1993. година, кога Вартар топиша на своите многобројни успеси и седен, успех и седен трофеј. Воен успех во оваа сезона, покрај шампионската титула и еве... Председателе на Република Македонија, председателе на Фудбалскиот сојуз на Македонија, и значи верни комити! Пресекли сте сите вие фудбалерите и нашите навивачи со оваа победа на првиот куп на Република Македонија и освојување на овој драгоцен секан. Нашиот клуб, фудбалскиот клуб Вардар, повторно учествува во создавањето на историјата на фудбалот во Македонија. Гордо ќе го носиме и чуваме природниот секан. Секогаш кој ќе не води во нови успехи, во националното првенство, од годинава и во фудбалска Европа. Секаде и за секогаш ќе се бориме за афирмација и слава на Македонија! Благодарам! Значи, ова е сезона што Вардар и неговите фудбалери и сите што работат во нашиот најквалитетен фудбалски колектив во овто, сите се симпатизани за тенгија памета, шампион на нашата држава, победник на фудбалскиот клуб. Вечерва, во еден директно тиските првен след на Напревар. Напревар се кешува. До сега сте гледали и друго пати на големите футболски настани. Во една равноправна борба, Пелистер покажа дека не се игра футбол само во Скопје, дека не е само Вардар, она екипа што може да не представува на европската сцена. Вечер Пелистер покажа, еве го Драган Канатларовски, заедно со другите фудбалери дека во Битола отсекуваше играло добро, дека фудбал во Битола отсекуваше, фудбал во Битола отсекуваше бил најпопуларниот спорт, дека мораме да се подсетиме дека секој Вардар има во своите редови
изворени футбалери от Битолски Пелисен и некако воко продукција се разбира во изминатиот период футбалерите на Вардар и Пелисен низ настапот во Вардар ги спишува онија неуспешни страници на македонскиот футбол. Го гледате Петар Милошевски, веќе ми беше да изворени Крленце, уседнаш покажа дека со своите 19 години сигурно е, тоа е оценка на многу фудбалски стручности на овие балкански европски простори е еден од најдобрите голмани. Истото можеме да го речеме и за младиот Ванто Митевски, голгетер, како што го посакува секој фудбалер. Кире Грозанов, Асе Василевски, Димче Димов, Златко Светковски, Светановски, Бруно Пресиловски, Тони Митевски, Раде Канафиловски, Горан Ставревски, Вики Јоновски, Славчо Марковски, Димитар Капинковски, Кире Седовски, Госте Христос, младиот футболер кој играше и во младинското финале. Присетувајќи се и на повредените Николаевски и Дековски, можеме ете со сигурност да кажеме дека и екипата на Пелисер достојно ќе ја презентира нашата држава во надпреварите на купот на победниците на куповите вечерва. Еве сребрените трофеи за екипата на Пелисер, златото на градите на Вардаровите футболери кои доле и позираат на фоторепортерите под тие што фотографија за секој ќе стои 23 мај 1993 година. Вардар Пелисер 1:0 прво финале на фудбалскиот куп на Македонија. Прав победник, прав носител на драгоценот Бехар е екипата на Скопски Вардар. Се разбира, има во раците на Антонија Пилевски и на другите фудбалери на Вардар се уште свестина да се понесе овој Бехар, што така убаво го направи раката, замислата на скулпторот Бучаровски да потрачат. Сега да му позираат се развира на фоторепортерите, а потоа и да потрачат оној круг за паметење крај своите симпатизери и да ги поздрават и седат сите љубители на футболот. За студиите, ко се попет кој се спокува, му посакуваме изворет на делеса Фудбалската правда, вечерва заедно со Ванче Коцев и Бранко Мајновски, му посакуваме на ко се попет и натаму да биде активен во редовите на судиската организација, неговото богато искуство ќе биде, се разбира, драгоцено, зашто за добар футбол, за квалитетен футбол, за футбол по кој самите нашите екипи достојно ќе ја презентираат нашата држава во Европа и во светот, треба и квалитетни и добри суди. Еве го сега Пилевски, заедно со фудбалерите на Вардар, кој се разбира овој ден, оваа фудбалска ноќ, ќе ја паметат за секоја. Ќе ја паметат и младите фудбалери на Беласице, кои во младинското финале ја се владеа екипата на Пелисе 105-3. Тоа беше фудбалска представа, се не заборав, тоа беше фудбалска представа, што на сите пријатели на фудбал едноставно им покажа и докажа дека се големи перспективите и на Беласице и на Пелисер, а тоа значи и на македонскиот фудбал. Ете, драги гледачи, точно некаде околу 22 часот да го завршиме и нашиот директен пренос со забелешка дека ќе се преселиме по 30 минути на нашата прва програма со нашите следни јавувања од градскиот стадион во Скопје.